Библиотеката секоја година од 15 октомври до 15 ноември го празнува месецот на книгата. По повод месецот на книгата организиравме многу активности. Имавме посета од најмалите, од градинките, имавме посета на ученици од второ одделение кои бесплатно се зачленија. Имавме многу работилници со ученици од основни училишта. Имавме и едно поетско читање на наши роднокрајни автори заедно со членови на книжевниот клуб од Куманово. Така да го одбележавме, значи, овој месец беше во знакот на книгата, да им посветиме внимание на сите наши читатели. Исто така, традиционално, како и секоја година, се одржува награден литературен и ликовен конкурс. Пријавени беа околу 100 ученика на литературниот и околу 60 ученика кои твореа ликовно. Се одржи 20-тиот натпревар млади библиотекари, најуспешен беше Јован Станковиќ од Основното училиште Кочо Рацин и тој ќе ја претставува библиотеката на републичкиот натпревар. И една информација за сите гледачи, значи, библиотеката ќе има таа чест да биде домаќин на републичкиот натпревар млади библиотекари, кој ќе се одржи во мај 2024 година. На завршната манифестација ќе бидат доделени наградите, ќе има музички точки, присутните ќе можат да ги разгледат творбите, ликовните творби кои што учениците ги нацрта на натпреварот. И тоа е, ќе го завршиме месецот на книгата со оваа завршна манифестација. Многу млади таленти, импресионирани сме, може и да видат сите што се присутни тука тоа да го видат. Се надевам на уште поголема соработка со основните и средните училишта понатаму. Темата на конкурсот беше „Да бев лик од книга“. Една инспиративна тема која што, да кажам, отвори нови хоризонти, децата да се соживеат, значи, со својата фантазија и имаше прекрасни творби. На овој литературен награден натпревар учествував во категорија поезија на тема „Да бев лик од книга“ и се стекнав со второ место. Ова е една од повеќето награди со кои што се стекнав оваа година. Се стекнав со многу награди на локално, државно и меѓународно ниво, како во категорија поезија, така и во категорија проза. Пишувам откако започнав со своето образование, откако се запознав со литературата како уметност.